Изминати беденови во Битола напладне во старата чаршија, беше распеано и разиграно. За тоа се погрижија членови од повеќе културно-уметнички друштва, и тоа од Мексико, Шпанија, Кипар, Турција и Бугарија, кои овие денови престојуваат во Битола во рамките на 46-то издание на фестивалот на народни песни и игри и Линденски денови. Денеска со свој перформанс се представи фолклорниот ансамбл Дегир Менлинг од Северен Кипар. Today we are going to perform the old times wedding. Тука е како што кажав претходно, припремата за свадбата, ќе го изведат ритуалниот танц. Да, незината улога е невеста, неговата улога е зетот. Односно, значи него припремата е него ќе го бричат, а детот е тој, и потоа неговата фамилија или пријатели ќе го донесат тука и свадбата започнува, играњето, танцот. За околните дуќанџи, како и за случајните минувачи кои за момент застанаа да ги видат и слушнат фолклористите, ова беше одлична можност за забава. Инаку културно-уметничкото друштво од Северен Кипар за прв пат се дел од фестивалот и Линденски денови. Вела дека се многу задоволни од програмската содржина, а исто така многу им се допаднала и Битола. It was good to come and join you. Многу се среќни, многу му се допаѓа фестивалот и организацијата. И тоа ви се заблагодаруваат многу и се надеваат на повторно искуство како ова, да дојдат повторно. Битола and we've been yesterday to the lake. Многу се среќни, многу му се допаѓа Битола и Охрид, многу се среќни, луѓето му се допаѓаат. Многу му е мило што нема криминал, нема двидено полиција и е многу мирно местото. И дури им кажал на својата фамилија да дојдат тука да ја посетат Македонија затоа што е многу мирно и убаво. Напладне во чаршија е програмска содржина на фестивалот на народни песни и игри и Линденски денови која започна да се реализира во 2013 година. Неколку години наназад се практикува фестивалот да се одржува на различни локации со цел да се искористат сите можности да се промовира Битола, а и да се привлечат повеќе гости.